Dobro jutro, početni gledalci. Ovo je Utrinski pečat. Ja sam Ljubiša Nikolovski, sa mene je Dejan Andonović. No da kažem neka, kako je obično se razbira, deneska ne je petok, iako ja sam na programu, znam da to vas ne zasega. Utrinski pečat je emisija što odi sveko jutro od 9 do 10.30 časot, kada što ima mnogo analizi i razgovori na aktualni temi. Како и обично, најдобро е да ве запознаеме со она што се случува во светота, потоа ќе поминеме на домашни теми. Дејан Андонович е подготвен. Дејан, одиме од низ континент и веќе прошетаме малку. Сите ќе ги поминеме. Сите ќе ги поминеме. Да од кај ќе почнеме? Да има една правична застапа. Така, да не се, да не забележа. Да не испадне дека сме пристрасни кон одредени. Да, да. Па не знам, логично е да се почне веќе го рипнеме регионот денеска, бидејќи нема ништо ново. Mm-hmm. Вчера све кажавме и завчера изминативе денови. Со промената на српската надворешна политика поради тоа гласање во Советот на Европа, каде што Вучич и српското раководство излегува разочарани, навредени од одредени земји кои го поддржале влезот на Косово во Советот на Европа. Меѓу тие земји сме и ние, иако нас не спомна директно, а пофалени беа Унгарија, со која имаат одлични односи од како е Орбан на власт, и Азербејджан, па оттаму и српското раководство денеска се наоѓа во Азербејджан на некакви, би рекол, па некои економски теми, а економскиот форум во Делфи во Грција, каде што требаше да патува српската премиерка Ана Брнабич го откажа патувањето поради навредена поради воздржаниот став на Грција кон влезот на Косово, сметајќи дека воздржан став е исто како да сте дале подршка да влезат во во Совет на Европа. Исто така, ставена е на листа на разочарување и Украина. Србија поради Украина сака да воведе санкции кон Русија, а Украина го поддржува Косово да влезе. Така да имаме регион кој веќе и секој ден почнеме да го зборуваме, за жал повторно. Косово води кон замрзнат конфликт, очигледно, бидејќи двеве страни никако да се договорат што уствари треба да биде. Ке чекаме на 2 мај да видиме новата рунда на разговори Вучич и Курти, да видиме што до сега е сработено од она што е договорено во Охрид и дали ќе има уопште некаква соработка или ќе продолжат тие тензи. Ова е околу регионот. Добро да знаеме што е веднаш до нас. Нели? Како велат, така игра мечка у комши, да не игра и кајте. Но... Комшијата почна да се бричи и ти почни да ставаш пена, така, така да се така. Превод мал. Не... Но диме понатаму, како е, да речеме, Судан беше актуелен. Уште е актуелен Судан. Дека малку не е интересно, кога да опаѓам, но тоа интересно е таму. Па Судан, Судан продолжува та, тој конфликт, прелевање на судирот помегу истокот и западот. Значи се работи за прелевање на судирот помегу истокот и западот. Она што се случува во Украина, само се прелева во Судан, зошто бидејќи Африка подолго време. Први, ке се вратиме од назад дека Африка е познат континент како полно земји кои беа под колонијална власт. Тие потоа стана неврзани, ке те подсетам, ти знаеш барем од тоа време. Судан е поранешна британска колонија. Во Судан има две фракции. Првин го срушија диктатор од едни двајца генерали, Омар Башер, мислам дека се викаше, 2017-ти тие двајца генерали сега војуваат еден против друг, кој ќе оствари доминацијата во Судан. Еден од нив е со поддршка на Русија. Тоа се на подпредседателот на практично судневниот генерал, кој е подпредседател на Судан. Тој се обидо да ја урне актуелната власт на неговиот довчерашен колега. Се смета дека е руско влијание таму, Вагнер групата игра голема улога. Борба за превласт на африканскиот континент, бидејќи кинезите подолго време имаат таму економска превласт, американците направи африканска команда за да може да влијаат и да имаат контрола врз Африка, која е, нели, ке подсезам, има големи рудни богатства. Се разбира, тука и Британија влезена, бидејќи као поранешна неоколонијална сила и Судан као незина поранешна колонија, си има своји интереси. Се на се, бесна е војната таму. Од утринова британските се јавува дека британската армија, дел од британските војни единици се искрцале во Судан.
под образложение да го евакуираат тамошниот британски дипломатски персонал, зашто регуларната армија на Судан и председателот на Судан не биле информирани, па сега може да дојде до таков судир. Што бараат овие руски трупи таму? Па Русија се... Кој оправдување велат дека имало право? Оправдување, Љубиша, кое оправдување имало Украина, кое оправдување имаше за нападот на Афганистан, на Ирак, нема оправдување, големите сили си бараат свој геостратешки позиции за да имат некакво влијание. Ова го зборувам брзо и кратко за да го сублимирам. Русија сака да има таму едно големо пристаниште во Судан, кој излегува на Црвеното море и се смета дека таму сака да направи поморска база за да може преку Црвеното море да излезе на другиве овие океани и мориња. Тука Судан се граничи со Централноафриканската република, каде што руското присуство е подолго време го имат. Тука е и Чад, каде што пред околу 6 месеци во Чад русите успеа да ги протераат легијата на странците на француската нерегуларна армија, бидејќи Чад е па поранешна француска колонија. Има рудни богатства, има добра геостратешка позиција, има, мислам дека Судан има и некои делови со нафта, така да Судан е многу важен за сите големи играчи, од друга страна може да дојде до поголем регионален судир, зошто бидејќи ни Судан поминува така наречениот етиопијански проток, односно вода од Етиопија која треба да го снабдува Египет, па оттаму и Египет е сега загрижен и засегнат од оваа војна во Судан, бидејќи може да се прекине тој коридор, Египет достане без вода и дури се очекува наредниот период и египетската армија да направи некаква интервенција за да може да го отвори тој коридор со вода, бидејќи во спротивно Египет може да го фати суша. Така да, се на се... Значи, има опасност од преревање на регионот. Но... Има, особено со... Иако со... до сега не се случило, бидејќи во Судан под подамно има конфликти, има, па се но, подели на друга Судан, основа, да, подели на Судан. Христијанско население на северот. Јужен Судан. Е, сега, овој подпредседател и овие подпредседателот на Судан, тие нерегуларните сили, паравоените сили РСФ, стојат и зад оној масакр во Дарфура, да те подсетам. Па, ако е тоа, така се разбира. Сега морам да кажам, бидејќи некако се инкриминираат сите страни кои се со подршка на Москва, а овој е очигледно со подршка на Москва, со цел да ја заземе власта и да го дозволи тој коридор за да може Русија утре геостратешки тука да се постави. Тоа е, се разбира, оно што можеме да го видиме од медиумите. Не можеме многу да знаеме, бидејќи се информираме само од западните медиуми, руските медиуми ги немаме овие источни медиуми, така да, отприлика бесна е војната, оно што мене ме загрижи искрцувањето на британските трупи од утринава таму. Тоа се мали единици, се разбира, но без дозвола на суданската влада, што беше реакција на официјален Картум утринава. Ке видиме како сето тоа ќе се испадне, дали ќе таму војна има, сега ќе видиме кој ќе добие доминација, кој ќе го освои Картум и односно владата и од кој ќе освои владата, ќе видиме дали ќе биде на која страна. Така да таму наредниве денови можеме да очекуваме да има поголема тежиште и фокус на светската јавност од она што се случува во Украина. Имаше два континента на располагање, Азија и Америка, кај ќе одиме прво? Еве, ќе почнеме со Азија. Азија е интересно да кажеме дека кинескиот председател Си Џинпинг и Зеленски разговара, се чини дека кинезите не се откажуваат од таа мирна... Тоа е прв контакт што има. Прв контакт, да, иако Зеленски вешто го избегнуваше, морам да кажам, зошто бидејќи кога се виде Си Џинпинг со Путин пред месец дена, договорено беше следната дестинација веднаш од Москва да биде средбата со... или со станокот сега. Не беше прецизирано дали тој ќе се гледа со него преку Zoom или ќе иде у Киев, или ќе одат на некоје... извинам, трето место, тогаш Зеленски го избегна тој состанок, но сега веројатно под патронат на совет на некој од своите странски западни ментори најверојатно сепак се согласи да разговара со Си Џинпинг. Се чини дека Кина не се откажува од посредување за мир во Украина, што според мене е прва оваква некоја посериозна иницијатива и покрај тоа што однапред се знае дека е осудена на пропаст, бидејќи Кина, сакал некој да призна или не, е сојузник на Русија. Може би не е 100% сојузник, но е околу... Кога треба, кога имате интерес... Па не, види, Кина, на Кина не ја одговара војната во Украина.
На Кина не ја одговара да нема глобализација, јас тоа полно пати сум го зборал. Кина својата економска моќ ја направи баш врз база на глобализацијата, на отворените граници, појас и пат, така наречен. Тоа истото го направи Кина и во Африка, каде што ја држи поголем дел од земјите кои се сиромашни, со ефтини кинески кредити, направи железница во Африка. Така да кинезите имат еден начин, мек начин на влијание со економска соработка, со инфраструктура, наспроти овие други што ги тепаат кога им треба нешто. Така да Си Джинпинг и Зеленски разговара, што според мене е некаков мал сигнал. И покрај тоа, што е под овој состанок е само една мала вест, другите вести се дека Украина се подготвува за контраофанзивата, дека веќе ја почнала контраофанзивата. Јас и вчера зборував, видени се колони на тие фамозни Леопард 2, како доаѓаат, се позиционира дож линијата на фронтот. Од друга страна, Путин вчера нареди, дозволи употреба на високософистицираните, најмодерните тенкови на руската армија, наречените 14 армата. Дали се подготвува? Ама и Украина била спрема. Бајден вика имала доволно оружје. Околу 80-85.000 војници се концентрирани во тие делови на украинската армија, што е доволно за контраофанзива. Така да, оваа кинеска иницијатива е добра и се е тоа ок, меѓутоа овие како да не ја слушнале веста, па продолжуваат. И ова можно е да бидеме сведоци на редниот период на голем судир. Дали тоа ќе биде нов Сталинград у смисол на голема, се извинувам, дали ќе биде она голема тенковска битка што се случи во Втората светска војна, па и кај Сталинград, но и кај Курски, каде се беа тие големи тенковски битки, дали ќе има, првпат ќе видиме битка со авиација, бидејќи украинците добија и борбени авиони, се разбира персоналот сигурно не е само украински, као што и во Русија не е само руски. Така да може да дојде до голема пролетна контраофанзива за украинците и офанзива за русите. Во секој случај се подготвува веројатно финалната битка за тоа што ќе биде со војнава. Ако Украина успее да се пробие, ќе биде едно, ако биде поразена, тука ќе заврши. Само се персонално за тројца личности кои што владеат во Ердоган е нешто недобар, таму треба да има некој. Па добро, тоа се сега информации кои... Во Америка Бајден се кандидираше, Трамп го судат. Да дојде до жестоки престрелки помеѓу Бајден и Трамп, ајде од таму ќе почнеме. Трамп вчера излезе и рече дека доколку биде Бајден реизбран, ќе дојде до Трета светска војна, но и се подсмеваше на неговата возраст, бидејќи доколку биде реизбран до година, Бајден, кој ќе заврши мандатот, ќе има 86-7 години, што е, да кажеме, сериозна... Ќе биде најстариот, но и тоа е сериозна, да кажеме, возрастна доба за еден човек кој треба и текако да носи некакви одлуки... За светот важни. За светот важни. Од друга страна, Трамп, подсмевајќи се, му извадија дека Трамп, ако го изберат за претседател, ќе ги има истите тие години што Бајден ги имаше пред 4 години, му се подсмева. Од трета страна, овој Бајден нели објави кандидатура, Трамп се соочува со ново судење, овој пат за обид за силување на некоја новинарка, а ќе подсетам дека предходно беше накратко приведен, каже што мораше да даде изјава за обвинувањата за подкупување на порно глумицата Сторми Даниелс. И сега многу интересно што Бајден, што Трамп има добар рейтинг внатре во републиканската партија, а не го сакат многу републиканците, има поголем рейтинг од Десантис, гувернерот на Флорида, кој најверојатно ќе му биде против кандидат на Бајден на претседателските избори. И на Трамп му е... Тие се определува за неутрален личност, а тоа тие како градоначалничка... Трамп му е темпирана судското рочиште да продолжи токму во декември, кога треба таа борба за номинација во републиканската партија, да се случува така да имаме една интересна, да кажеме, интересен след на станите околу Трамп. Трамп секогаш беше интересен. Е интересен и ќе видиме дали ќе успее да ја добие таа номинација повторно и повторно влезе во трка за Белата куќа. А многу е важно центарот на воената и политичка моќ во светот и натаму е Вашингтон и многу е важно кој ќе седи таму. Дали ќе седи постариот човек кој со годините тешко ќе може да носи такви одлуки или ќе се врати Трамп кој беше нешто помладиот. Нешто помладиот Трамп, но многу поконтроверзен.
Благодарам, Дејан Андонович. Тоа беа информациите за она што се случува во светот. Со мала пауза одиме со една интересна тема поврзана со патот на Македонската православна црква кон реална автокефалност. Дали се наоѓа меѓу де факто и де јуре автокефалност или останува уште многу предизвици пред неја, ке разговараме со 20 искусни новинери кои го следат овој проблем. Дејан, уште еднаш благодарам.